Огромен државен буџет, празни џебови на народот. Вака накусо под председателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски ја оценува бизнис климата во Македонија во очекување на буџето за 2023. Во неговата последна колумна тој предупредува дека власта планира до година да потроши фантастични 5 милиарди 281 милион евра. При тоа вели планира буквално да ја цица потта и маката на народот. Николовски реагира дека во време на криза во делот на енергенција и храна, владата на СДСМ и ДУИ планира да собере од народот 4 милиарди 585 милиони евра, а разликата до 5 милиарди 281 милион евра во висина од 696 милиони евра да ја обезбеди од кредити. Буџетот за 2023 според него е криминален, расипнички и ја води државата кон банкрот. Значи, ем да го соголи народот, ем да направи огромен дефицит, односно дупка која ќе ја плакеат следните генерации. Власта од секој еден од вас ќе собере и потроши ваши пари во висина од 2875 евра. Тоа значи дека власта на СДСМ и ДУИ на секоја четиричлено семејство ќе му земе по 11.000 евра 500 годишно. Дополнителен проблем, според Николовски, е начинот на кој власта планира да ги троши парите. Клучните капитални инфраструктурни проекти вели ги нема во приоритетите. Овие големи средства нема да се потрошат за да се изгради автопатот Охрид-Кичево или да се изгради крак до Струга и граница со Албанија. Уште помалку за да се изгради автопатот Кичево-Гостивар или овие пари нема да се потрошат за да се изгради нов клинички центар или можеби нов енергетски објект. Да не зборувам за брза пруга Скопје-Солун. Средствата ќе се трошат во нејасни и матни процедури, во тендери во четири очи и спорни набавки за лица блиски на власта. Во пресред на дебатата за буџетот, министерот за финансии Фатмир Бесими пак уверува дека она што го скроиле како стратегија е соодветно за одржување на економскиот раст за време на криза и забрзување на среден рок. Покрај билансот на приходи и расходи, ќе се зборува за еден многу поширок концепт на политики, бидејќи неопходно е прво економијата да закрепне, а потоа и да се постават соодветни политики за забрзување на растот и консолидација на јавните финансии на среден рок. Наредната година според Бесими ќе имало повеќе пари за капитални расходи. Имаме планирано за околу 50% повеќе капитални расходи во однос на тековната година. Концепирајќи го овој буџет, се водевме од златното правило во јавните финансии задолжување, односно дефицит, само во функција на поддршка на нови инвестиции. Инаку буџетот за наредната година е на дневен ред на Собраниската комисија за финансирање и буџет следната недела во среда на 23 ноември.